По подолг период, сите пациенти во Штипската модуларна болница имаат потреба од кислородна поддршка. Нивната здравствена состојба е деноноќно под контрола, но фактот дека сите самостојно не можат да дишат воопшто не е добар. Пациентите имаат потреба од дополнителен доток на кислород и на тој начин нивната здравствена состојба се олеснува, што е пракса за случаите за кои таква потреба има. Станува збор за 41 пациент од различна возраст и повеќе општини. Велат од клиничката болница. Во Штип се лекуваат вкупно 50 пациенти и седум доаѓаат на дневни контроли и терапија. Еден пациент од Пробиштип на возраст од 63 години починал. Во Кочани има само уште две слободни места во ковид одделението, каде во моментов се лекуваат 16 пациенти. Во последните 24 часа состојбата кај нас е следна. Вкупно имаме 16 пациенти, двајца оздравени пациенти и три новопримени пациенти. Во моментот располагаме само со две слободни места. Четворица од пациентите ни се на кислородна поддршка и починати за последните 24 часа нема. Она што загрижува е што најголем дел од ковид инфицираните се релативно помлади лица. Позитивните пациенти ни се повеќе од помладата возраст, од под 50 години наназад, и тоа повеќе се, 90 и нешто посто се невакцинирани, тие што ни се заболени. Иначе имаме некои позитивни кои што се вакцинирани, меѓутоа се асимптоматски. Вкупно 652 жители од регионот во моментов се во евиденцијата на центрите за јавно здравје како ковид пациенти.